ќе најавиме еден таков настан кој што ќе се одржува во градскиот парк во сабота, а е во организација на Цивика Мобилитас. Тие имаат фестивал кој што ќе се случува токму во сабота во градскиот парк и кој што е фестивал на граѓани, односно на граѓански организации. За што точно станува збор денеска во утринската на Тилма, зборувам со Јелмаз Дервиши кој што ни доаѓа од Цивика Мобилитас или и македонскиот центар за меѓународна соработка. Добар ден, Јелмаз, и добро дојдовте кај нас. Добар ден и поздрав до сите гледачи. Ние денеска никако имаме и наши теми, но и сакаме во континуитет да најавиме што е она што викендов следува. За викенди немаме емисија, но затоа сакаме да ги покриеме сите настани, барем како информација да им пренесеме на нашите гледачи што се можат да прават. Верувам дека и вашиот фестивал ќе биде избор да отиде да се посети да се види, но што е тоа што ќе се види? Зашто станува збор, каква е оваа организација? Не е прв пат, така. Но ќе ни кажеш во продолжение подетал. Така, значи четврти пат поред. Македонски центар за меѓународна соработка во склоп на програмата на Цивика Мобилитас, поддржана од Швајцарската агенција за развој и поддршка и развој, го организираме фестивалот на Цивика Мобилитас, што ќе се одржи во парк со почеток во 10 часот. Иначе еден од единствениот, да не кажам, да не бидам толку скромен, еден од најголемите настани од ваков вид кај нас, каде што е собир на сите граѓански организации во земјата од различни градови, каде што ќе дојдат и со различни видови на активности ќе се представат пред граѓаните. Темата на оваа година, за оваа година е 30 години граѓански ангажман, каде што ќе имаат прилика граѓанските организации целиот придонес, сите нивни активности што ги реализирале во текот на овие 30 години од моментот на нивното основање да го представат пред граѓаните. Да. Што значи оние граѓански организации кои што ќе учествуваат овој пат во фестивалот на Цивика Мобилитас ќе треба да направат еден сублимат од целата своја работа, така, за да може да го представат тоа пред оние кои што ќе присуствуваат на самиот фестивал и ќе сакаат тоа да го видат. Што тоа допринесува за самите граѓани, за оние кои што ќе го посетат фестивалот, за оние кои што ве следат на претходните фестивали и генерално пратат вашата работа? Така. Постојат, да кажам, некакви стереотипи дека граѓанскиот сектор си функционира во некаков си бабл, во некаков балон затворен, а сепак нели граѓанските организации се тука постојат и нивната основна дејност е да соработуваат, односно да придонесат во интерес на граѓаните. Во интерес на граѓаните и нели генерално за општествени промени во нашето општество. Затоа е и дизајниран во самата програма на Цивика Мобилитас фестивалот, покрај другите настани што ги организираме како тематскиот форум, националниот форум, средбата за вмрежување. Цивика Мобилитас фестивалот е предвиден и дизајниран за да може да ги собере сите овие граѓански организации во еден таков ден, како што ние сме го нарекле фестивал или односно ден на граѓанските организации, да ги информираат граѓаните за кого тие и постојат со сето тоа што они го работат. Ова е одлична прилика, претпоставам ова и повик до гледачите, за сите оние кои се заинтересирани. Оваа година сите организации ќе бидат групирани во катчиња. Например, имаме катча со граѓански организации за човекови права, медиуми комуникации, организации кои што се бават со заштита и поддршка на лица со посебни потреби. Имаме катче за деца и млади, имаме катче за креативни работилници, така да сите граѓани кои ги интересира работата, односно дури и доколку би сакале да се вклучат на дел од работата на овие граѓански организации, се добре дојдени да се информираат и доколку ги интересира да станат дел од овие активности. Тука би сакал да напоменам дека и на главна сцена на самата школка ќе имаме неколку интересни настапи, значи ќе од Рубикон ќе настапат со Форум театар, Кум Теодос и Свет на различни еднакви ќе имаат интересен уметнички перформанс. Од Кратовани доаѓа Тамбурашки оркестар, Кул Транзент ќе се представи со рок бенд, така да имаме за сите по нешта, ќе биде доста интересно и ќе не држи убаво време. Прогнозата е следевме будно, бидејќи нели сакаме овој настан да биде посетен од што поголем број на граѓани, така да се надевам дека ќе
ќе поминем еден прекрасен ден. Да, соглед на претходните денови, пак викендов прогнозата ветува дека ќе биде сончево и јас верувам дека ќе има доволна посетеност. Почнува од 10 часот од Триков Маја, ќе трае до како е предвидено? До 15 часа. До 15 часа, значи во тие 5 часа треба да се скоцкаат сите овие работи или содржини кои што ти ги спомена, тука и музика и забава и ако добро те разбрав во самото представување на граѓанските организации, граѓаните кои што ќе бидат тука присутни ќе може да учествуваат со оглед на тоа што имаме и креативен дел, а и младите се секогаш составен дел и децата во викендот во паркот и тие ќе можат да видат и за нив има нешто интересно. Бидејќи станува збор за повеќе граѓански организации, сите тие имаат своја цел, имаат своја работа која што воопшто не е едноставна, а од друга страна пак и самата организација на ваков фестивал во кој што се вклучени граѓанските организации исто така е комплексна. От... И во едно комплексно време го организираме. Така, точно, и тоа плюс кога ќе се додаде. Јас би сакала токму за организацијата и за веројатно и успешна реализација понатака или во сабота и од претходните, но ова бидејќи е предизвик плюс со оглед на времето во кое што се наоѓаме и ситуацијата таква каква што е, како вие гледате на сето тоа или какво вие чувството, нели кога знаете дека сте завршиле добра работа, кога покрисите предизвици, договарања, организацијскиот дел да биде завршен, сега кога веќе се ближи крајот и треба да стартува, како вие впечатокот? Па вака, целиот тим на Цивика Мобилитас работеше напорно, иако на почетокот уште се спремавме од месец јули, сакавме да биде поголем и да има некаква поинаква форма, со оглед на тоа дека амбасадорката на Швајцарската конфедерација во земјата ќе биде последен, ќе се обрати со последен говор, бидејќи завршува мандатот. Сакавме да направиме еден поголем формат, јубилејен, да не кажам. Но со оглед на тоа што се случи со кој поред бран, кај нас моравме да бидеме внимателни, нели сепак да ги почитуваме сите мерки за заштита на граѓаните. Така да, мислам, не е лесна работа. Нели, сепак се, до сега имаме пријавено 96 организации кои ќе учествуваат, значи 96 организации доаѓаат со своите потреби и желби на кој... Близо стотка, така. Што е навистина голем број. Така да сите они доаѓаат со своји потреби, со своји желби за тоа како сакаат да се представат. Ние сме тука, ги слушавме, мапата е направена и објавена нашата, како и програмата и мапата се објавени, како ќе бидат обележени граѓанските организации, објавени се на нашата веб платформа civicamobilitas.com. Граѓаните слободно нека проверат, нека си информираат за тоа што ќе се одржи самиот фестивал. Чувството е убаво, бидејќи покрај секојдневната работа и обврски што ги имаме, тоа нашиот слоган е граѓани за промена, граѓаните за промена, така да е убаво кога работите со некоја таква филозофија и со такво мото во позадина, дека со целиот внесен труд се надеваме и веруваме дека правиме некаков позитивен придонес во нашето општество. Но имате чувство дека тоа така или? Секогаш може подобра. Секогаш може подобра. Ние баш во моментов по завршувањето на емисијата ги завршуваме последните подготовки за комуницирањето на постигнувањето што предходно ги напоменав за 30 години граѓански ангажман. И кога тоа ќе го прочитате и видите колку организации што се направиле во нашето општество, во различни градови, во различни области, тоа взема едно чувство на задоволство. Бидејќи еве изминатите години е организиран ваквиот фестивал, ме интересираше дали каков е принципот на работа за учеството на граѓанските организации? Дали од година во година се зголемува бројот на граѓански организации или бројката е фиксна? Не е фиксна, значи ние секогаш отвараме прво повик за грантистите на Цивика Мобилитас, кои се дел од нашата Цивика заедница. Потоа ги повикуваме сите граѓански организации, регистарот што постои нели кај нас и тие што ги познаваме, бидејќи нели Македонскиот центар за меѓународна соработка е една од постарите и најголемите граѓански организации во земјата.
така да ги повикуваме да се пријават за учество. Е сега оваа година и минатата година, за жал, последните минути некои организации откажуваат поради позитивни случаи на COVID, некои откажуваат поради нели XY причини, но отприлика околу 100 граѓански организации секоја година учествуваат и интересот е се поголем и поголем. Не радува тоа што имаме организации кои се надвор од Civica Mobilitas програмата што изразуваат желба за учество од различни градови, така да секогаш ни е интересно. Програмата на Civica Mobilitas си постои, граѓаните знаат и следат сето оно кое што го правите. И оно што и во ваш домен може би еден од главните делови во вашата работа е и самиот фидбек кој што го добивате од граѓаните. Так. Како преку нивните реакции на фестивалите кои што учествувале до сега, како и како одрас на вашата работа или програмата која што ја правите, веројатно тимот кој што работи во Civica Mobilitas сето тоа и го чувствува. Што мислите, како граѓаните ја следат вашата програма и што тие сметаат дека може би е дополнително да нешто што треба да се направи? Так. Или да биде дел од вашата мисија? Епа, дел од... При реализација на вакви настани, ние секојаш се обидуваме да добиеме некаква повратна информација или фидбек, како што знаеме да кажеме, од граѓаните, така и оваа година, значи покрај тоа што после фестивалот ги прашуваме преку анкетен прашалник нашите учесници на фестивалот, што им се допаднало, што може да се подобри. Така да во секојдневната комуникација со нив добиваме информации како се поминале, како граѓаните реагирале, дали имале нови посетители на нивните штандови, што најчесто ги прашуваат. Оваа година исто така ќе имаме анкетари кои ќе шетаат на самиот фестивал и ќе ги прашуваат граѓаните што им се допаднало, што научиле нешто ново за граѓанските организации, така да за тоа на некоја следна прилика би ви кажал кои се впечатоците на граѓаните од овогодишниот фестивал. До сега важно е дека се следи, се консултира бидејќи се работи за граѓаните и е фестивал на граѓани, граѓански организации кои што исто работат за граѓаните. Слухот мора да го имаме, бидејќи како што и вие кажавте, мора да го ние постоиме за нив и целата работа е посветена за граѓаните, така да секој пат наоѓаме начини како да ги слушнеме, да видиме што е тоа што им се допаѓа и не само преку фестивалот на Civica Mobilitas, тука би сакал да ги наведам и двата тематски форуми што ги организира Civica Mobilitas, националниот форум, например, националниот форум ни беше посветен за животната средина во локалните самоуправи. Поканевме градоначалници заедно со граѓанските организации да разговараат за најитните прашања што се однесуваат за загадувањето и животната средина. Така да ние секогаш ги следиме најитните прашања, пробуваме да бидеме до граѓаните, да ги актуализираме сите проблеми што се соочуваме, не се малку свесни сме, но верувам дека со секој настан, со секоја активност, граѓанските организации го прават придонесот толку колку што можат за да придонесат на некаков позитивен начин да имаме промени во општеството. Да. Илмас, ја знам дека имате уште работа и се последните подготовки околу фестивалот во сабота. Не би сакала повеќе да те задржувам, само на крај за да направиме едно заокружување на разговорот, бидејќи и е во организација на Civica Mobilitas, освен фестивалот кој што ќе се одржи во сабота, што е оно што останато би требало да го знаеме како склоп на вашата програма или идни планови кои што ги... Так. Имате зацртано. Така, според годишниот план ни останува следна активност. Еден од поголемите настани е средбата за вмрежување. Тука ги покренуваме сите грантисти на Civica Mobilitas, каде на едно место се собираат и ги разгледуваме сите можности за меѓусебна соработка на граѓанските организации. Бидејќи кога таа заедница е сплотена, и соработува меѓусебно, сметаме дека придонесот кон граѓаните е поголем. Така да средбата за мрежување е наредниот, следниот голем настан и после тоа ни останува уште еден тематски форум и завршуваме со оваа година што се однесува до настаните. Јас ви посакувам успешен завршиток на настаните што се однесува за оваа година. Првенствено да имате успешен фестивал во сабота, каде што еве во моментов уште еднаш ги покануваме нашите гледачи, оние кои што го следеа разговорот,
доколку имаат било какво прашање на некои од граѓанските организации кои што ќе учествуваат, да се дружат, да прашаат, да дадат своја идеја, може би некаков предлог, па да се забавуваат и со музика и на убавото време кое што не очекува, се надеваме. Можат да дојдат во сабота, а во за останатите дел на програмата и за вашата понатамошна работа, ние сме тука секојдневно да ете ни се јавите, па доколку има потреба да дојдете повторно и да ги информираме нашите бирачи. Ви благодарам за вашата поддршка и се гледаме надатна прилика. Да. И ние сме тука за граѓаните, за гледачите, за сите оние на кои што им треба можеби некој одговор, имаат нека прашање, дилема или нешто со кое што вие се занимавате. Илмас, поздрав и се гледаме во следна прилика, а сега е некои 10 минути.